Во тоа време, во Велес, имаше еден Турчин по име Али Чауш. Тој го познаваше целиот град, кој што работи, како се вика и слично. На еден празник во маалото Којник, на еден кепенок бевме седнати неколку другари. Али Чауш во придружба на еден жандар се појави на улицата. Тогаш беше обичај да му станеш на нозе. Се приближи Али Чауш и сите му станаа. Јас не станав. Тој направи неколку чекори и кога виде дека јас не станав, се врати и ме праша: „Зошто не стануваш, бре, ѓаур?“ Додека да му одговорам, тој замавна да ме удри. Во галеријата „Ликови на македонското револуционерно движење“ влегуваат многу знајни и незнајни личности, кои целиот свој револуционерен живот го посветија на слободата на Македонија. На тие светли страници на македонската историја се наоѓа и ликот на Андон Лазов Јанев Ќосето. Скромен, избувлив, бестрашен, бескомпромисен, суров и фанатичен кон делото на македонската револуционерна организација. Тоа се главните црти на карактерот на Андон Ќосето, кој во својата долга животна приказна соработувал со корифеите на македонското револуционерно движење: Гоце Делчев, Дамјан Груев, Јане Сандански, Ѓорче Петров, Христо Татарчев. Живеел 99 години, а најверојатно одзел повеќе од 100 животи во името на македонската борба за слобода. Андон Лазов Јанев Ќосето е еден од плејадата на македонски револуционери, членови на Внатрешната македонска револуционерна организација, кој што остави траен белег на неговото време. Како и многу други македонски револуционери, и Андон Ќосето оставил спомени за неговата револуционерна дејност. Спомените тој ги пренел на еден бугарски новинар во доцниот период од неговиот живот. Меѓутоа се многу експлицитни, имаат голем број на историски податоци и се гледа дека Ќосето ги задржал трајно сеќавањата на голем број на настани кои што ги поминал како член на Македонската револуционерна организација. Роден сум во 1854 година во село Голозинци, Велешко. Името Ќосе ми е прекар кој ми е даден од моите другари. Татко ми се викаше Лазо и почина во селото. Тој се занимаваше со чифлигарство кај еден бек. Бевме тројца браќа и две сестри. Детството го поминав во големи маки. Татко ми ме разнесуваше натаму наваму да му ги пасам овците. Док 15-годишна возраст поминав во селото. Потоа татко ми попадна во затвор, бидејќи беше против Турците, не им се преклонуваше, а други им коленичеа. Откако татко ми попадна во затвор, се преселивме кај чичко ми Арсо во Велес. Во тоа време се случил и инцидентот во кој Андон го расекол Турчинот Али Чауш. Мавнав и му го расеков мундиров и се пуштив да бегам. Не можеа да ме фатат, бев брз на бег. Оттогаш, Андон Ќосето тргнува во илегала и неговиот живот влегува во исклучително немирни води, какви што ретко кој од македонските револуционери преживеал. Неколку денови се криел во велешките маала, а потоа решил пешки да тргне кон градот Солун. Единствено што знаел е дека железничката пруга води кон Солун. Претежно одел сам, се криел по планини и села, јадел тоа што наоѓал и по извесно време пристигнал во Солун. Тој сѐ уште немал планови што ќе прави и како ќе се насочи неговиот живот. Во тоа време, во Солун, веќе била формирана Македонската револуционерна организација. Велес, некои му пишувале на Даме Груев. Јас пак ништо не знаев за организацијата. Слушнав нешто, но не можев да си објаснам. Во тоа време имаше еден Тану Мурчев. Даме Груев го задолжил да ме најде. Тој ми кажа: „Ќе дојдеш таму и таму.“ Јас отидов во една куќа, ме испраша Мурчев детално, ме праша што мислам да правам. Јас му одговорив: „Каде ми очите, таму ми главата.“ И тогаш тој ме заколна и ми кажа што и како се случува. Ми зборуваше надолго и нашироко. Јас си реков во умот: „Тоа е за мене.“ Откако ме заколна, ми кажа со кои луѓе да се дружам. Тој веднаш се вклучил во редовите на Македонската револуционерна организација и првите негови познанства со крупни фигури биле тие со доктор Христо Татарчев и Даме Груев. Откако увиделе дека се работи за решителна личност, за дисциплиниран и храбар човек, Даме Груев и доктор Христо Татарчев, како членови на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација, решиле да му издаваат строги наредби за извршување на одредени вооружени акции, односно атентати врз припадници на српската и грчката пропаганда во Македонија. Андон Ќосето се истакнал во тоа што бил жесток противник на оние кои работеле за пропагандите, туѓите пропаганди во Македонија, српската, грчката пропаганда, а исто така и бугарската. Вклучувањето на Андон Лазов Јанев Ќосето во редовите на организацијата претставувало еден пресвртен момент, бидејќи до тој временски период организацијата не располагала со кадар кој што можел да изврши решителни акции, терористички акции, кои што биле насочени кон конкретни личности за кои што биле осудени од страна на раководството на организацијата. Воопшто не се колебал да ги извршува атентатите, особено врз претставници на грчката пропаганда токму во градски средини. И тоа не со огнено оружје, туку со студено оружје, со нож, се со цел тоа да биде бесшумно, да биде брзо извршено и да биде ефикасно извршено. Ме поставија за таен полицаец. Видоа дека ме бива за таа работа. Ми дадоа да извршам една акција, едно убиство. И тоа го завршив. Го забив ножот на еден Грк. По наредба на организацијата, Ќосето наскоро ликвидирал една разбојничка група која во Солунско дејствувала паралелно со Македонската револуционерна организација. Во тоа време во Солун имаше една џепџиска банда која сееше страв во Солун, составена од Грчиња и бугарски бежанчиња, кои денски ги обираа луѓето по улиците и по куќите. Тие пречеа на нашата работа. Луѓето преплашени не смееја да излезат надвор. Јас станав член на таа банда и воспоставив врски со нив. Тие си имаат цела канцеларија со претседател, благајник и така натаму. Се си има. Јас се движев со нив во текот на 15-20 дена. Една вечер отидов во канцеларијата каде што ги затекнав претседателот и благајникот. Го извадив пиштолот, ги убив и двајцата и побегнав. Кога го растурив тоа гнездо, бандата се распадна. Сега веќе јас почнав да дејствувам здраво по наредби на организацијата. Ваквите атентаторски и терористички акции на Андон Ќосето го изложувале на опасност од откривање пред турската власт, поради што организацијата решила да го вработи како пајтонџија на доктор Христо Татарчев, претседател на Централниот комитет на организацијата. Една вечер, Тано ме покани да одиме во Анчето. Отидовме двајцата и седнавме. Мало дуќанче. По едно време влезе еден Арнаутин, кој бил бегчија. Носеше пушка. Влезе и му вика на Мицо: „Дук бе, ѓаур, бир раки.“ Мицо му донесе една чаша ракија. После побара и мезе. Потоа испи две-три раки и тргна да си оди. Мицо му вика: „Дај пари за ракијата.“ Но Турчинот почна да го пцуе: „Мајка, деца, вера. Мене ми прекипи и сакав да го убијам. Се растреперив и избувнав, но Тано рече: „Седи!“ Најпосле Тано се увери дека јас нема да го убијам, бидејќи тој веќе беше заминал. Излегов и тргнав по патот. Го стасав Турчинот и го фатив одзади. И му ја забив камата. Тој се струполи. Јас си упатив кон гробиштата и отидов кај еден дебарчанин, таму се сокрив. Даме Груев разбрал за ваквиот инцидент и со цел да го смири бунтовниот карактер на Ќосето, но пред се да не го изгуби како човек за големи дела, Груев му наредил: „Такви работи однапред нема да вршиш, макар и да те натера некој. Само кога ќе ти се наложи некоја задача, само тогаш ќе дејствуваш.“ Турците ме барале во Велес. Тука тие го измамиле мојот постар брат, ветувајќи му нешто, и дознале дека јас сум во Солун, меѓутоа кој сум не знаеле. Турците го довеле мојот брат во Солун и почнале да ме бараат. Но наместо да ме фатат тие, јас го фатив мојот брат и со измама го одведов кај Татарчев во визбата, каде што го држев преку ден. За тоа што се случи, му соопштив на Даме Груев. Како Даме Груев, така и доктор Татарчев, кои влегуваа во Централниот комитет, не можеа да си дозволат да дадат наредба за премавнување на мојот брат. Поради тоа, јас им предложив дека сам ќе го премавнам. Ако го пуштиме, реков, повеќе нема да има место за мене овде. Тие се согласија со мене и кажаа: „Прави го тоа што го сметаш за добро.“ По убиството веднаш му соопштиле на Даме и тој почна да ми се извинува. Јас му одговорив: „Што, за еден човек ли да тагуваме дека се изгубил? Ако јас сум штетен, и мене ќе треба да ме убиете.“ Неговиот однос кон луѓето кои согрешиле спрема делото, Можеме да го проследиме со примерот за ликвидацијата на неговиот брат, каде што свесни биле раководители на организацијата Дамјан Груев и доктор Христо Татарчев за дејствувањето на неговиот брат, но сепак, веројатно од морални причини, не можеле да му соопштат на Андон Ќосето дека тие се пред одлука за негова ликвидација. Затоа Андон Ќосето ќе осети и тој самиот ќе предложи неговиот брат да биде ликвидиран, бидејќи такви луѓе не се потребни на организацијата и воопшто во тој период. Андон Ќосето се нашол пред опасност по неговиот живот. Доколку турските власти му влезеле во неговата трага, се знаело дека ќе биде затворен, најверојатно суден, или на долги години робија, или на физичка ликвидација. Затоа кај него немало двоумење да ја изврши егзекуцијата врз неговиот брат. А пак од друга страна, ако се постави прашањето како може роден брат да го предаде својот брат, тоа е исто една морална дилема. Меѓутоа зборуваме за едно револуционерно време, кога Ќосето е припадник на илегална македонска револуционерна организација која што се бори за слободата на Македонија со револуционерни средства. Секако дека тука немате простор за убедување на некој поинаков начин. Оттаму тоа што го направил, можеби од сегашна гледна точка делува дека е мошне сурово, дека е дури и нечовечки. Меѓутоа, ако се вратиме назад 100 и повеќе години во историјата, ќе видиме дека веројатно тоа бил единствениот и оправдан чин кон кој што можел да посегне Ќосето во една таква ситуација. Оттогаш веќе јас добив голема доверба. Јас продолжив да му бидам пајтонче на доктор Татарчев, при што истовремено ги извршував и терористичките акции кои ми беа наложени. Андон Ќосето бил еден од најфанатичните членови кои безмилосно се пресметувале со експонентите на српската и грчката пропаганда. Во оваа насока, Ќосето добил задача за следење и ликвидација на извесниот Пејчиновиќ, директор на Српско училиште во Солун, инаку еден од главните столбови на српската пропаганда во овој дел на Македонија. Почнавме да го следиме Пејчиновиќ. Еднаш го чекавме кај Српското училиште. Тој се движеше пешки кон училиштето и одеше многу брзо. Ние да трчавме не би го стасале. Од нас, Дмитре беше многу брз. Беше и подолг во нозете, тој носеше едно црно палто и еден карадачки пиштол. Дмитре го стаса пред тој да влезе во училиштето. Пејчиновиќ ја сврте главата и куршумот му ја однесе вилицата. Ние се свртивме и побегнавме. Утрото, власта ги повика сите доктори во Солун. Татарчев нареди да го впрегнам коњот. Се качи докторот на пајтонот и јас свртев точно пред портата каде што стрелавме, пред училишната порта. Татарчев се симна од пајтонот и се качи горе во зградата за да го прегледа тој Пејчиновиќ. А во тоа време турските власти го поддржуваа српското училиште. Исто така пристигнаа и други лекари, на број пет-шест луѓе. Се задржаа околу еден час и потоа сите заедно излегоа. Си кажаа по некој збор на француски и се разотидоа. Јас го прашав докторот дали ќе го биде мојот пријател. Нема да го биде, рече. И да сакале, не можеле така да го ранат. Докторот зборуваше како ништо да не знае. Србите го зедоа тој Пејчиновиќ и го однесоа за Белград, но тој по пат починал. Убиството на претставници на српска и грчка пропаганда во Македонија се легитимни од гледна точка на тоа што биле осудени на смрт од раководството на организацијата. Припадниците на српската и грчката пропаганда во Македонија правеле голем раскол и расцеп во македонското етничко ткиво. Тие се пред се претставници на црковните пропаганди, но може да се каже дека се и претставници на образовните пропаганди, особено кога се работи за српската пропаганда. Огромна штета нанесувале кај македонскиот народ. Во Гевгелија имаше еден Цицо. Во текот на две години поред беа испраќани луѓе да го убијат, но не успеале. Тој правеше многу пакости. Беше многу силен. Каже ли некој да биде обесен, го бесеа. Во врска со тој случај, јас бев многу амбициозен да го убијам. со Даме многу споревме за тоа. Како така две години да не може да се премавне? Цела околија да пишти. Не може, реков, јас ќе отидам и ќе го премавнам. Даме врти со главата и ме разубедува. Меѓутоа, јас бев амбициозен. Каква организација претставуваме ние ако не можеме да премавнеме таков човек? Јас ќе го премавнам. Даме молчи и не одговара. Потоа тој го замоли доктор Татарчев да ми зборува, да ме разубедува. Уште истата вечер, со една белешка, јас си дадов оставка. Станале свесни каков човек имаат во своите редови. Андон Ќосо неколку пати се истакнал со крајна лојалност и пожртвуваност и заради тоа пазеле да не го загубат, бидејќи такви личности не се наоѓаат секој ќош или на секој чекор. Тие не сакаат да ме испуштат, сакаат да ме задржат во Солун. Тогаш организацијата уште беше слаба, во продолжение скоро цела седмица не сакаа да ми ја прифатат оставката. Најпосле јас им реков: „Сакате, прифатете ја, сакате, не ја прифаќајте.“ Даме Груев, кога виде дека јас не отстапувам, ми кажа да гледам жив да не се предавам и колку што се може потаинствено да го убијам и потоа одново да се вратам во Солун. Јас го познавав Цицо. Тој беше цинцар, гркоман. Беше директор на грчкото училиште. Беше голем туркофил. Беше со сите квалитети. Два дена го баравме Цицо, на третиот ден јас веќе бев решен. Во 12 часот ќе отидам во неговата куќа и таму ќе го тепам, пред неговите деца. Дотаму бев решен. Чукнав на портата и излезе неговата ќерка. Прашав за Цицо, го нема, беше одговорот. Излеговме и дента не можевме да ја завршиме работата. Го баравме, не можевме да го најдеме. Наредните денови сон не ме фаќаше. Конечно, еден ден пристигна возот кој патуваше од Велес за Солун. Забележавме како Цицо се движи по улицата заедно со кајмакамот и со еден џузбашија. Одеа кон станицата. Ние тргнавме по нив. Имаше големо движење од луѓето кои доаѓаа од станицата. По едно време, кон групата се присоедини Хаџи Митре и Хаџи Нако. И така станаа вкупно пет души. Јас го извадив револверот и викнав: „Davranma!“ Значи, да не се спротивставува и да бега. Тие се разделија и јас стрелав и тој падна на грб. Беше крупен маж. Потоа јас викнав на турски и направив неколку чекори. Но ми остана мерак. Си викам, зошто да не го застрелам уште еднаш? И го направив тоа. После убиството на Цицо, големи потери тргнале да ги најдат убијците. Полицијата била насекаде, а Ќосето се движел и криел во разни села како што биле Шлопоница, Удово, Гуменџиско и Крецово. Се хранел и преживувал од тоа што може да го најде, или од тоа што му го оставале јатаците на организацијата, во засолништата и куќите кои биле определени за него. Неговиот живот е речиси 90 и повеќе проценти илегален револуционерен живот. Тој е надвор од законите на тогашната Отоманска империја. И воопшто неговиот живот постојано бил во опасност ако се појавил во некоја градска средина. Конечно се вратил во Солун и извесно време се криел во градот. Револуционерната дејност на Андон Ќосето продолжила со неговиот прв контакт преку писмо со Гоце Делчев. Во писмото Делчев му наредил на Ќосето да изврши киднапирање и земање на пари за организацијата од извесен Петар Шишко од селото Броди, Серско. Андон Ќосето во наредните години продолжил да дејствува по наредба на Гоце Делчев, но и со акции по свое сопствено убедување. На различни луѓе од организацијата им беа доставени белешки за внесување на пари во полза на организациската каса. Мнозина од кукушките чорбаџии ја внесоа побараната сума. Но, Јано Железаров, кој минуваше за еден од најбогатите, не даде. Не даде. За тоа нешто дознав случајно при разговор со Даме Груев и му кажав на Даме дека лично ќе отидам кај него. Даме Груев ја даде својата согласност и ми кажа: „Ако даде пари, да ги земам. Ако не ги даде, ништо да не преземам.“ Стигнав јас кај Јано Железарот и му ја подадов расписката, тој ја прочита и потоа почна. „Не ви е срам, рече, ве мрзи да работите, а сте тргнале да собирате пари од чорбаџиите по Серковци ни заедни.“ Мене ми зовре крвта, да го убијам ли, или што да правам? Се воздржав и си отидов. Му ја раскажав целата случка на Даме. Е, нејсе, сега после две-три години се најдов во тој реон и организирав акција во која го заробивме синот на Јано Железарот. Сега јас испратив писмо до Јано. Во него, меѓу другото, се велеше: „Се сеќаваш ли, дедо Јано, кога еднаш ти дојде гостин и ти го нарече посерко и рече дека сме биле мрзеливи и не сме сакале да работиме? И јас не давам пари за да ги пијат посерковците. Сега слушај што ќе ти кажам. Ако сакаш да го видиш својот син, ќе треба да испратиш 1000 лири. Ако не, ќе му ја отсечам главата и ќе ти ја испратам во една торба, а чифлигот ќе ти го изгорам.“ Потоа почнаа преговорите за парите. Преговорите ги водевме преку Тано Аџолов и преку Стојан, брат на Мицо. На 25-тиот ден од одвлекувањето на синот на Јано добивме 1000 лири, без да направиме ниту стотинка отстапка. Особено значајно за македонското револуционерно движење била финансиската состојба. Значи, за да се подготви востание, за да се подготви револуција, биле потребни финансии со кои што би се набавило оружје за едно востание. Андон Ќосето и тука има значајна улога. Покрај тоа што се собирало редовна членарина од членството на организацијата, исто така самата организација применувала и други методи, како што се насилните методи со цел да издејствуваат пари за оружје од повидни, од поимотни личности. Кога се работи кај поимотните луѓе, најчесто имаме ситуација тие да одбиваат да даваат такви финансиски средства, па организацијата морала да применува кон репресивни методи. По успешно извршената акција и земените пари од откупот, Ќосето со својата група се упатил кон Пирин планина и турско-бугарската граница. Од земените пари, Ќосето ги носел за да ги предаде на организацијата, но кај дел од луѓето од групата со кои ја извел акцијата за грабнување на синот на Јано Железарот, се појавила желба за негова ликвидација и отуѓување на големата парична сума. Но Ќосето бил упорен, доследен и цврсто решен дека парите припаѓаат на организацијата и на никој друг. Тој ја осетил опасноста, но размислувал: „Или ќе ме убијат, или ќе ги спасам парите. Јас треба да излезам чист пред организацијата, затоа што сум дал заклетва.“ По преминот на границата, Ќоседо и групата биле уапсени од бугарските погранични стражи и спроведени во затворот во Пловдив. Во тој период, Ќоседо бил ослободен од затвор, најмногу по заслуга на Гоце Делчев, кој лично дошол да ургира и да го ослободи. Тоа била и прва директна средба помеѓу Гоце Делчев и Андон Ќосето. Ќосето веднаш му ги предал парите што успеал да ги сокрие, и оттогаш започнала интензивната соработка со Гоце Делчев, кој постојано му доверувал важни мисии, задачи и акции што лично ги раководел. Почнаа да ме викаат во Поројско и Струмичко. Чети уште немаше. Ние се движевме насекаде. Потоа кај мене дојде Михаил Попето, со кого дејствувавме во текот на 3 години. Ние со него се погодувавме многу. Попето беше исто така многу приврзан кон Делчев. Мене ми беше многу лесно со него. Почнавме да дејствуваме во Кукушко, Дојранско, Гевгелиско, Поројско, Малешевско, Струмичко. Не викаа насекаде. Штом ќе се појавеше раздор или пак ако не одеше добро во реонот Делчев, веднаш ми пишуваше да отидам таму. Значи, откако ќе го стегнев реонот, ме испраќаа во друг реон, при што реонот го предавав на другите. Се расправав само со непријатности. Како да се наоѓав исправен пред една гора низ која што не поминува пат, та јас со секирата во раце требаше да правам пат низ таа гора. И јас тука ќе појдам, таму ќе одскокнам, каде со добро, каде со нож. По едно време се стресоа, исплаши, убеди и владеј. Наскоро потоа веќе излегоа четите за секој реон, чета и така натаму. По влегувањето на Турците во македонските села и барајќи населението да го отстапи оружјето и да го предаде цело оружје, веднаш во заднината на тие турски војски доаѓал и Андон Ќосето, кој свесно знаел дека животот му е изложен на опасност со таквото дејствување. Тој едноставно влегувал со чисто срце, односно да биде тука за народот, да каже дека тие се тука, организацијата сѐ уште е на теренот, секое чудо трае три дена, треба да останат со чиста мисла, со верба дека ќе поминат тие тешки времиња и дека Македонија ќе се стекне со слобода. Организиравме собранија, собиравме пари од селаните за оружје. Селаните даваа различно, кој повеќе, кој помалку, и така се купи малку оружје, се раздаде на селаните и ние почнавме да ги учиме да се служат со него. Значи, стрелање, вардење и слично. Во тоа време во Струмичко изби афера. Турците од своја страна започнаа да ги тепаат селаните и да бараат од нив пушки. Турците започнаа да ги обиколуваат селата. Јас тргнав зад нив. Тие излегуваат од селото, јас влегувам во него. И ги охрабрувам селаните, велејќи им да издржат. Секое чудо, им велам, за три дена. Во едно време се собрале некои попаметни и отишле кај владиката во Струмица да побараат од него совет што да прават со оружјето. Селаните му раскажале на владиката дека војводата им дал пушки и дека сега аскерот создавал маки. Владиката, откако ги ислушал, им кажал оружјето да го фрлат во реката. Ние дознавме за тоа и им кажавме на селаните никој да не се осмели да ги фрли пушките во реката, зашто ќе им ја скршиме главата. Другиот ден, Јас, заедно со Михаил Попето, отидовме кај владиката. Михаил Попето прв почна, прв се подаде, јас по него. Попето почна да му зборува нешто на владиката. Тој дозна дека од неговите зборови дека не е некој изгубен селанец, како што можеше да биде, значи, прифатен според изгледот. Му велиме: „Дедо владика, ние сме дојдени да ве предупредиме усно дека советите што сте им ги дале на селаните да го фрлат оружјето во реката се опасни.“ Владиката разбра со какви луѓе си има работа и сѐ се среди. Со текот на годините и дејствувајќи во многу региони во Македонија, Ќосето се запознал и започнал соработка и со Јане Сандански. Разменувале многу искуство, идеи и планови. Се сретнавме со Јане и го распрашав за новости од Бугарија. Потоа разменивме мислења за движењето, како да се дејствува и слично. „Јас сега ќе се одделам од тебе, а ти ќе појдеш во Мелничко, но секогаш да го имаш во предвид мојот совет. Не се издавај веднаш пред секого, затоа што веднаш ќе бидеш предаден.“ Јане се насмеа и рече: „Не е вистина. За такво нешто треба ум, треба памет.“ Наскоро по нашата разделба, Сандански свртел во едно од селата. Ги собрал селаните и кој знае, кој не знае, ги држал реч, агитирал, но кој разбрал, кој не разбрал. А потоа го напуштил селото. Но додека стасал до другото село, тој бил предаден. Војската почнала да го следи и поради тоа тој бил принуден да се повлече, да побегне кон планинските села. Тогаш веќе Јане разбрал дека таа работа не бива така како што тој си мислел. Јас своевремено дознав за тоа што се случило. Организацијската пошта функционираше редовно и му пишував на Сандански. „Е, Јане, Јане“, му пишав, „си спомнуваш ли што ти зборував?“ Потоа Јане им влезе во трага на предавниците и во секое село егзекутираше по еден-двајца и така. Лека полека, лека полека веќе престанаа секакви предавства. И така Јане се увери дека јас бев во право. „Стреси го, па потоа убедувај. Од страв ќе дојдат кај тебе и тогаш ќе им ја полниш главата. Тогаш ќе почнат да те гледаат право во очи за да разберат што сакаш да им кажеш.“ Андон Ќосето е учесник и во една од најкрупните афери кои што се случиле на територија на Македонија во османлискиот период, тоа е киднапирањето на американската протестантска мисионерка во Македонија Мис Еленстон, заедно со Јане Сандански, со Крсто Асенов, Сава Михајлов, Христо Чернопеев, бил и тој еден од организаторите на киднапирањето на Мис Еленстон. Поточно тој и добил задача да се погрижи за двете киднапирани жени, американката Мис Еленстон и Катерина Цилка, кои што цело време ги спроведувал од едно до друго место низ Македонија, додека траеле преговорите околу паричната сума која што требало да биде добиена за откупот на Мис Еленстон, што била и главната цел за што се извршило тоа киднапирање. Тој лично ќе биде задолжен да ги пренесе жените безбедно до местото каде што треба да ги земе османлиската војска и да ги однесе до градот Солун. Секако, од гледна точка на одземањето на финансиски средства и на придобивката на финансиски средства е аферата Мис Стон, од која што организацијата инкасирала тогашни некаде околу 66.000 американски долари или некаде околу 14.000 турски лири, од кои што биле купени најголемиот дел на пушки и друго вооружување за потребите на Илинденското востание. Аферата Мис Стон во голем случај ги потполни празнините со оружје и тука улогата на Андон Ќосето е секако огромна. Во наредниот период, Гоце Делчев отпатувал кон село Разловци со цел да ги земе парите земени од аферата Мис Стоун. Но при тоа не ги послушал советите на Ќосето да биде внимателен кон одредени луѓе од неговото опкружување и во селото Разловци бил предаден. За среќа, Делчев навремено бил известен за предавството и успеал да се спаси. Потоа му напишал на Ќосето: Тоа што ми го велеше дека волк куче не станува, овци да чува, излезе вистина и ме удри по главата. Кога дојдов во село Разловци, Софрони Стојанов наредил селани да ме предадат, но јас бев предупреден од нашите здрави луѓе и така се спасив. Сега ти го давам правото да го правиш тоа што сметаш дека ќе биде најдобро. Андон Лазов Ќосето го гледал Гоце Делчев со огромна почит, дури секогаш кога ќе го споменел при раскажувањето на неговите спомени пред Бојан Мирчев, често пати знаел и да заплаче кога зборувал за Гоце Делчев. Ова соопштение на Делчев силно ме возбуди и по неколку дена дојдов во село Разловци. Поставив заседа. Кој ќе поминеше, го фаќавме и не го пуштавме. Меѓу нив попадна и кметот кога го баравме. Потоа јас одржав реч. Никој да не се обеспокојува дека ќе му биде направено нешто. Сакам само да докажам дека со Централниот комитет шега не бидува и никој не може да си игра. Вам ви зборуваат дека Бугарија ќе ве ослободи, но таа слобода ние нема да можеме да ја чуваме. Ќе можеме да ја чуваме само онаа слобода која сами ќе можеме да ја добиеме. Само неа ќе умееме да ја сочуваме. Оној селанец кој со труд печели жито, добиток, само тој знае да ги чува и да ги цени. Така и со слободата. Ние прво ќе сакаме автономија, а потоа ќе си ги бараме другите работи. Два плета одеднаш не се прескокнуваат. За жал, има некои што не го разбираат тоа. Сега, значи, на прашањето. Тука, меѓу вас, има еден за кого е издадена смртна пресуда и погрешно ќе биде да се мисли дека ние ќе ги оставиме неговите деца сираци. Не. Не, не, затоа што тој самиот си е виновен. Особено кога се осмели да го предаде на турската војска Гоце Делчев, скапоцениот камен на Македонија. Делчев, кој е душата и срцето на организацијата. Како мене и како вас, десетици и стотици можат да се родат, но како него ретко се раѓаат. Ете тој коџабашијата, оној кој е глава на вашето село, тој се најде да предаде еден ваков ангел раководител. Та за него смртта, тоа е народна награда. И никому да не му е криво дека неговите деца ќе останат сираци. Јас тогаш дадов наредба на Христо Кутурулчето и на Андреја и тие пристапија кон екзекуција. Порано, кога турската власт објавуваше по селата за фаќање на Делчев, таа даваше 1500 лири на оној кој ќе го убие Делчев, а за мене определиле 1000 лири награда за оној кој ќе ме фати. Јас пак си ја терав работата како и порано, ги собирав селаните, агитирав и слично. Исто и Грците им ме осудиле. Тоа го направија и Србите. Три држави ме имаа осуден. Нема што да ме осудуваат тие, затоа што кога сум зел јас пушка во раце, јас сам сум се осудил на смрт. Не, не велам дека тие не би можеле да ме убијат. Порано или подоцна, тие ќе ме убијат. Но жив нема да ме фатат. Тоа го гарантирам. Во следниот период, четата на Андон Ќосето дејствувала во Малешевско, Струмичко и Мелничко и се борела против врховистичките чети кои се обидувале овие реони на организацијата да ги превземат во свои раце. Напоредно со тоа, четата на Андон Ќосето се судирала и имала повеќе битки со турската војска во Струмичко и Малешевско. Во сите тие битки, Ќосето, користејќи го доброто познавање на теренот, храброста, но и своите итроштини, успевал да победи или да избега со својата чета, со што постанал мит помеѓу населението, но и помеѓу турските потери. В зори дојдоа селаните и ни соопштија дека селото го опколува војска. Излегов да проверам и навистина, војска го опколуваше селото од сите страни. Ние по реката се упативме директно кон височината Клепа. Додека да излеземе на чуката за да заземеме позиција, од нас паднаа четворица. Доближивме до височинката, но јас бев многу заморен од тешкиот патрондаш кој ме удираше по стомакот и почнав да повраќам крв. Се свртев кон другарите и им реков: „Трчајте да ја фатиме висината.“ Прв на чуката успеа да стигне Марко Христов заедно со неколку луѓе од другарите. Наредив: „Фрлајте ги кепињата, облеката и држете ги само бомбите.“ Тогаш ние носевме шишиња полни со динамит, кои беа сплетени со врвци, премачкани со восок, а одозгора затворени со тапи и со фитил. На чуката стигнав и јас и оттаму целиот ден водевме борба со аскерот. Аскерот дента нападна три пати. Дадов заповед да отворат оган само кога ќе забележат човек, затоа што куршумите ни беа скапи. И моите другари, секогаш исполнителни и бодри, се биеја со песна и со ура. Околу ручек пристигна кајмакамот со 200, 300 луѓе аскер, музика и знаме. Засвири музика, го развеа знамето и аскерот удри на уџум. На јуриш. Бевме опколени од сите страни и стрелавме силно. Музиката, наместо да не исплаши, не поттикна и другарите почнаа да пеат песни и да стрелаат. Кога аскерот се доближи и започна борба на нож, ние ги фрливме шишињата со динамит на сите страни и ги распрснавме како пилци. Настана голем неред. Се измеша се: камења, раце, алишта, фесови. Грозна слика. Турците започнаа да бегаат, а ние стрелавме по нив. Како војвода на чета, Ќосето се појавувал во Струмичко, во Малешевијата, во Кукушко, во Поројско, денешниот егејски дел на Македонија, се движел и низ Солунско. Тој често пати влегувал во судири и со османлиските власти, со османлиската војска, со османлиските потери. И тоа во периодот и пред Илинденското востание, во текот на Илинденското востание и по востанието. Во јануари 1902 година, Андон Ќосето добил задача од Гоце Делчев да учествува во префрлувањето на четата на Борис Сарафов во Македонија. Ќосето се согласил на опасната задача, која била исполнета со огромен ризик. При преминот на четата во близината на селото Саса, се случило предавство од локални селани и вооружен судир со турската војска. Беше многу студено и дуваше силен ветер. Долу десно беа колибите на Смилјанци, а пред нас се издигнуваше чука. Поставивме и стражари, но турскиот аскер се доближил до стражарот без да биде забележан. Сарафов беше предаден. Нашиот стражар, без да отвори оган, трчајќи дојде кај мене и ми соопшти: „Бај Андоне, аскер!“ Но додека излегов од колибите, видов дека веќе се подаваа фесовите на аскерот. Веднаш викнав: „Другари, грабнете го оружјето!“ И ние отворивме оган. Мојот секретар Магазлиев падна мртов. До него го убија и Колјо и ние веднаш се пуштивме да ја фатиме височината. Турците продолжуваа да стрелаат. Сега веќе тие ме ранија и мене во лицето и во рамото. Исто така и Стојан Иновалијата го ранија во десната нога. Се извлековме и ние на високата чука и моите другари почнаа да стрелаат. Јас продолжив да стрелам, иако ранет, близу 2 часа. Изгубив многу крв и ми се одзедоа рацете, и двете раце, и не можев повеќе да стрелам. Тука останав да лежам како труп. Другарите продолжија да се борат. Падна мрак, но јас не бев во состојба да давам заповед за отстапување и другарите отстапија сами. Откако отстапиле, си рекле: „Нашиот војвода остана таму на местото на битката. Ајде да видиме што се случува со него.“ Двајца другари се вратија и ме најдоа уште жив. Ги земаа мојата пушка и патрондашот и ме фатија за раце и така ме влечеа. Вечерта стигнавме во село Нивичино кај дедо Атанас, кој ме праша за другарите, му реков: дека сме ги оставиле курбан на организацијата. Тој се сврте и ми рече: „Бој без смрт не бива.“ Тогаш му наредив да го извести Чернопеев да дојде кај мене за да му ги предадам моите другари, а јас да заминам на лекување во Бугарија. Моето ранување се случи на 2 февруари 1902 година. Во Софија, со посредство и помош на Христо Матов и Ѓорче Петров, Ќосето бил примен во католичката болница, каде бил опериран на рацете, а му биле извршени хируршки зафати во пределот на лицето. По заздравувањето во Бугарија, Андон Ќосето заедно со Ѓорче Петров и новоформираната чета веќе се подготвил за претстојните борби во Илинденското востание. При такви подготовки, потребно било да се внесе поголема количина на оружје од Бугарија во Македонија. Заради постојаното брзање на Ќосето, Ѓорче Петров во една прилика во екот на подготовките му рекол: „Чекај бре, Ќосе, не брзај толку, направи една починка, џанам.“ На што добил одговор од Ќосето: „За мене починка ќе има кога ќе ја видам Македонија автономна или пак кога Македонија ќе ја извојува својата слобода.“ Уште при Виделина ние поминавме границата десно од Султан Тепе. Ѓорче Петров пишал писмо до Крива Паланка и испратил многу поздрави на своите пријатели. Од таквите многу поздрави набрзо започна раздвижувањето на аскерот. Кога дознав за постапката на Ѓорче, му реков во иднина да не го прави тоа. Го продолживме патот и стигнавме помеѓу Злетово и Кратово. Храна добивавме од околните села. Ѓорче Петров во тоа време пишувал друго писмо на својот пријател Даскал, со кое го молел да му испрати цигари. Ѓорче беше пушач, мераклија. Кога ја донесоа пратката, гледам дека носат и цигари адресирани до Ѓорче Петров. Го прашав Ѓорче од каде знаеа тие луѓе дека си тука за да испратат цигари. Како од каде знаат? Па нели им пишав, рече. Јас ли сум војвода или ти? Реков изнервиран и ја вратив пратката со цигари назад. Му кажав на испраќачот дека такво лице кај нас нема. Постојано кога имало потреба од влез на некоја нова чета преку Ќустендилскиот пункт или преку други пунктови на организацијата во граничните делови со Бугарија, постојано бил ангажиран Ќосето. Тој ги знаел сите планински патеки, ги знаел селата, ги знаел луѓето, ги знаел куририте, знаел во кое село можат да добијат заштита и како комитска чета, да добијат храна, да добијат поддршка од народот. За да се доближи некој така добро до обичниот македонски народ, секако било потребно голем степен на непосредност. Тоа Ќосето го имал во својот карактер. Секогаш бил директен, кај него немало заобиколување, работите ги кажувал онака како што ги мислел и воопшто кај него немало задкулисни игри или водење на некакви дипломатски разговори во кои што тој би криел некои работи кога разговарал. Директност, јасност и концизност. Тоа се одлики во цртите на карактерот на Андон Ќосето. По избувнувањето на Илинденското востание, Андон Ќосето со група на борци се задржал и водел битки во реонот на Велешко, се до октомври 1903 година. После Илинденското востание, за разлика од повеќето македонски револуционери кои биле разочарани или зафатени од фракционерски борби и прегрупирања во неколку идејни теченија, Ќосето не губел надеж дека борбата за слобода на Македонија ќе продолжи и не се впуштал во расправи и непотребни дебати. За исполнување на својата цел, Ќосето се сретнал и разговарал со Борис Сарафов и Васил Чакаларов, кои веќе имале формирано посебно течение во организацијата и подготвувале чети за влез во Македонија. Дојде Сарафов и седнавме двајцата да разговараме. Јас без многу приказки му предложив да даде 20-30 пушки. Борис Сарафов одговори дека не може да ми даде ниту три пушки. Јас му одговорив: „Тоа оружје кое ти го имаш е македонско оружје. Оружје на македонскиот народ. Ти не можеш да го држиш тоа оружје кај себе тогаш кога ние имаме толку голема потреба од него. Тоа треба да биде препратено во Македонија“, му реков. „Ти предлагам по прв пат, те молам по втор пат и ти наложувам.“ Му зборував остро. Тогаш Борис Сарафов се сврте и ми рече: „Ако беше некој друг, не би му дал ниту еден патрон, ниту една пушка. А тебе не можам да те одбијам, затоа што ти си стар револуционер.“ По овој разговор, Андон Ќосето добил 30 пушки, бомби, финансиска поддршка и целосна опрема за поголема чета, пошто ја поминал границата и заминал во Гевгелиско. Но поделбите што се случувале во организацијата по Илинденското востание го засегнале и Ќосето. Поради сознанието дека му било отстапено оружје од Борис Сарафов, Ќосето бил обвинет од Сандански дека станал орудие на Борис Сарафов. За кратко време, недоразбирањата помеѓу Јане Сандански и Андон Ќосето биле надминати и двајцата војводи ја продолжиле заедничката револуционерна дејност во Мелничко. Во текот на своето револуционерно дејствување во Македонија, Андон Лазов Ќосето имал прилика да се сретне лично, да се запознае со највидните, најистакнатите водачи на македонската револуционерна организација, како Гоце Делчев, како Дамјан Груев, како Јане Сандански, Ѓорче Петров, Борис Сарафов. Тој ги почитувал наредбите на организацијата, на Централниот комитет и бил верен на самата организација. Меѓутоа, од друга страна, честопати знаел лично да ги посоветува овие авторитети на револуционерното движење или не му било воопшто проблем да го искаже пред нив својот став, своето мислење, своето гледиште околу одредени прашања. На една средба го прашав Сандански што направи со откупот од 200 лири кои му ги имаше наложено на градот Мелник. Тој ми одговори дека не направил ништо. Потоа тој ме праша каков совет би му дал. Му реков: „Ти добро знаеш, како толкугодишен окружен војвода, какво е главното преживување на секоја една од околиите и градовите. Така, на пример, многу добро знаеш, многу добро ти е познато дека во Мелничко преживуваат главно од памук, сусам и од гроздобер. Ќе земеш, ќе наредиш до селата за време на гроздоберот да не одат во Мелник ниту берачи, ниту кираџии. Чорбаџиите во Мелник сами нека си го берат грозјето“, му одговорив јас. Јане Сандански се согласи со мојот план. И така, настапи време на гроздобер, а чорбаџиите кои беа Грци, Власи и Турци тргнаа да бараат аргати по селата, но никој не сакаше да отиде на гроздобер. Чорбаџиите започнаа да го бараат Сандански преку курири и писма, да го молат да му ги дадат бараните пари, а тој да ги ослободи лозјата. Сандански од своја страна го зголеми откупниот износ на 600 лири, заплашувајќи ги дека не само оваа година, но и другите години нема да дозволи берба на грозјето. Тие видоа на видоа ја внесоа определената сума од 600 лири. Потоа се свртев кон Сандански и му реков: „Виде ли, бре, Сулјо“, така му викав затоа што имаше брада. Сандански ми одговори: „Абе, Ќосе, мајка му стара, се чини прост човек си, неписмен, ама имаш многу дарба за тие работи.“ Наближуваше денот кога требаше да се состане Окружниот конгрес. Сандански ме определи за домаќин на конгресот. За четири-пет вечери се собраа околу 280 делегати. Се свика собранието. Се отвори конгресот и почнаа дискусиите. Јас набљудував и слушнав и видов дека речиси сите делегати кои што земаа збор клонеа кон Младотурскиот комитет. Посакав и јас да земам збор. Јас се искажав против сите. И на сите им одговорив кратко и со еден-два збора. По мене еден од делегатите зеде збор и се искажа против мене. Нешто што многу ме погоди. Освен тоа, видов дека никој од конгресистите не ме разбра. Тоа беше конгрес на Серскиот округ и кога видов дека нема кој да ме разбере, се повлеков навреден и не сакав понатаму да присуствувам на конгресот и да слушам. По одморот, конгресот повторно се собра на заседание, а јас пак останав надвор на полјаната. Во тоа време дојде еден од конгресистите за да ме кани да се вратам на заседанието, но јас го одбив. Друг рекол дека и без мене се можело, бидејќи сум бил глупав фанатик. И јас се откажав од војводството, како и од секоја друга комитска дејност. Од почетокот другарите не сакаа да ја прифатат мојата оставка, но кога јас тоа написмено го сторив, конгресот ја прифати мојата оставка. Потоа се упатив за Рилскиот манастир, каде што им бев гостин на калуѓерите. Таму поминав 6 месеци, без да платам, без пари. Чисто на пријателски начала. Во текот на 1906 година, Андон Ќосето се оженил и живеел во селото Кочериново. Тој сѐ повеќе се ориентирал кон мирен живот и започнал да се пасивизира. Луѓе од организацијата се среќавале со него, но тој бил решен да ја напушти револуционерната дејност. Во ноември 1907 година, по убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов во Софија, Андон Ќосето бил уапсен од страна на бугарската власт под обвинение дека учествувал во нивната ликвидација. При обвинувањата за тоа дека ликвидирал некого или дека завзел страна во поделбите во ВМРО, Андон Ќосето се бранел едноставно, без многу оправдување, со зборовите: „Им одговарав дека ниту сум санданист, ниту сарафист, ниту делчевист, а сум човек на организацијата и дека не служам на личности, туку служам на Македонија.“ По излегувањето од затвор, Андон Ќосето се посветил на семејството и се вратил во селото Кочериново, Ќустендилско. Во 1922 година, Андон Ќосето бил легален и работел како пајтонџија, но сѐ уште имал некакви контакти со ВМРО. Набрзо, Ќосето се сретнал и со Тодор Александров и му пренел одредени искуства од борбите во минатото. „Едно време јас му кажував на Гоце: „Не биди толку доверлив, зашто тие ќе те изненадат некаде.“ А ете, и ти си таков. Мене тоа не ме радува. Превземај мерки и опкружувај се само со верни луѓе.“ Настаните што следувале покажале дека Тодор Александров не го послушал добронамерниот совет на Андон Ќосето, а таквата постапка го чинела неговиот живот. Во периодот на 30-тите и 40-тите години, најверојатно поради неговите години и возраста, живеел мирен легален живот во градот Горна Џумаја, денешен Благоевград. Неколку години пред да почине Ќосето, кога имал 90 и повеќе години, во една длабока старост, тој го доживеел најсветлиот момент во неговиот живот за кој што се борел цел живот, со децении како македонски револуционер, го дочекал создавањето на федерална Македонија, макар и на еден дел од нејзината етногеографска територија. И тоа срдечно го поздравил со телеграма до тогашниот македонски премиер Лазар Колишевски. Има ли поголема искреност од тие зборови што Ќосето ги изрекол во телеграмата, во која што искажал една негова длабока радост што конечно еве и македонскиот народ има своја национална држава? Тоа се зборови на еден искрен револуционер, на еден морален лик кој што целиот живот го посветил на борбата за слобода на Македонија. Чистотата на револуционерниот лик на Ќосето се одгледа во тој временски период. Замислете како се чувствувал тој старец на 90 и неколку години, кога слушнал дека се создава држава со името Македонија, за која што со децении крстарел по македонските планини, се борел извршувал наредби на внатрешната македонска револуционерна организација, трпел и неправди, понекогаш бил и во немилост, меѓутоа никогаш не зажалил затоа што се борел за слободата на Македонија. И тоа го дочекал. Многу револуционери не го дочекаа моментот на создавањето на македонската држава. Ќосето ја имал таа среќа и сигурен сум и длабоко сум убеден како историчар дека со спокој заминал од овој свет кога го слушнал моментот на создавањето на Федерална Македонија. Јас како борбен другар на Гоце Делчев и Јане Сандански, го поздравувам вашиот историски говор на Вториот конгрес на Народниот фронт, од кого ние гледаме надеж дека наскоро ќе се остварат идеалите на нашиот македонски народ, да живее еднаш за секогаш под еден покрив. Ние сите како македонци треба да се поклонуваме пред револуционерниот лик и делото на Андон Лазов Јанев Ќосето. Не се многу чести примери во македонското револуционерно движење како Андон Лазов Ќосето. Сепак се издвојува како една посебна, карактеристична фигура. Тој е прототип на обичниот македонски револуционер. Тој е, како да кажам, крикот на поробена и револуционерна Македонија во времето на турската власт во Македонија. Тој е символ на храброст, на издржливост и на целосна оданост и посветеност кон нешто. Тој бил целосно посветен до крајот на својот живот на Македонската револуционерна организација. Строг, правичен, борбен, бескрупулозен понекогаш, остар, меѓутоа оддаден на еден идеал на слободата на Македонија. Ние треба со пиетет да се однесуваме кон споменикот кој што е издигнат во чест на Андон Ќосето денес во главниот град на Република Македонија, Скопје. Споменикот на Андон Ќосето неслучајно е поставен пред Судската палата во Скопје со цел да се претстави неговата дејност. Андон Ќосето е своевиден суд за луѓето кои се огрешиле према организацијата, претставници на странските пропаганди, најчесто грчката и српската, но и спрема луѓето кои се по етничка припадност македонци, а со нивната дејност штетеле на самата организација и да символизира како изгледал судот во негово време, односно на кој начин предавниците биле казнувани. Андон Лазов Јанев Ќосето починал на 10 септември 1953 година, на 99 годишна возраст, во Горна Џумаја, денешен Благоевград. Така завршил животот на македонскиот револуционер Андон Ќосето. Човекот кој на рамна нога ги крстареше беспаќата на македонските планини, со Делчев, Сандански, Ѓорче Петров, и кој целосно ги извршуваше наредбите на Груев и Татарчев и ги казнуваше шпионите и непријателите на организацијата. Тоа бил човекот за кого македонската револуционерна организација била светост. Тоа бил човекот кој на многу пати бил судот и пресудата за многу предавници и непријатели на македонското дело. Тоа е ликот на Андон Ќосето, човекот кој за навек ќе остане во македонската историја, како символ за македонскиот непокор, како пример за идните генерации и како страв за секој непријател и предавник на македонското дело.